Го продолжуваме серијалот разговори со деканите и продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Го продолжуваме тоа представување на факултетите. Еден од најголемите факултети при Универзитетот Гоце Делчев е токму Факултетот за медицински науки. Денеска заедно со мене секогаш ми е чест да го имам како гостин професор доктор Рубин Голавовски, декан овој факултет. Декане, добро дојдовте. Добро ве најдов, поздрав до сите ваши гледачи. Реков дека ми е чест затоа што во една прилика бевте прогласен за најдобар професор, бевте во таа листа. Не сме проговориле за тоа признание, како го доживувате? Ух, па тоа малку помина и веќе го заборави. Стварно е големо признание да се добие една таква, да речам, награда или признание, особено од студентите, особено за наш млад универзитет. Тоа е само една поголема мотивација да имаме посветеност, како што и досега снимале кон студентите, да им излегуваме во пресред и да одаваме максимумот, секогаш тие да ни бидат на прво место. Токму така. Ке зборуваме за вашиот факултет, за факултетот за медицински науки. Што опфаќа вашиот факултет? Што е оно што генерално оние кои што ќе се запишат треба да го знаат, иако предпоставувам дека доаѓаат со некои предзнања? Така. Значи, нашиот факултет за медицински науки е еден од трите најголеми факултети во Македонија. Малтене може да се каже дека е универзитет во мало, кој што има 9 студиски програми, имаме над 3000 студенти активни во моментов, имаме 6 стручни студиски програми за стручни студии, како што се медицински сестри, лаборанти, физиотерапевти, забни техничари, акушерки. Меѓутоа имаме и 3 многу атрактивни академски студиски програми за обшта медицина, за фармација и за дентална медицина. Кај нас, како што знаете, секогаш квотите се исполнати, малте не уште на првиот уписен рок, интересот е голем, а тоа е затоа што нудиме стварно квалитетни студиски програми, имаме кадар со кој што одговараме на потребите и имаме соработка каде што студентите треба да се стекнат со практични вештини, соработка со неколку приватни врвни, јавни и приватни здравствени установи од Македонија и од странство. И секогаш се бориме на студентите покрај тоа да им обезбедиме и дополнителни активности, да можеме да ги вклучиме во нашите проекти, да можеме да обезбедиме стипендии за нив. Едноставно кажано, студентите се на прво место кај нас. Неслучајно споменав дека го добивте тоа признание од студентите, јас постојано имам контакт со нив овде во универзитетска телевизија или радио и оние кои што доаѓаат од медицина токму го делат тоа мислење дека навистина наставата е многу интересна, интерактивна. Кои се методите и што е оно што различно го употребувате на вашиот факултет? Така, значи мора да се посвети внимание во наставата пред се на современите текови. Она класично предавање кога го ставаш лаптопот пред тебе и го читаш и предаваш, тоа е веќе минато. Студентите сакаат да имаат нешто интересно, нешто што е во тренд, нешто да се во тек со современите случувања. Меѓутоа тоа да им биде пренесено на соодветен и на интересен, занимлив начин. Секој наставник мора да биде во тренд со тие текови современи, мора новитетите да ги издвојува, она што е актуелно, она што треба да се внимава и она што ќе им треба во иднина на тие студенти. Значи, наставата е секогаш интерактивна, гледаме студентите да бидат вклучени и во наставата, меѓутоа и во практичната работа. Секогаш овозможуваме практична настава во современи приватни установи, исто така и во клиничката болница тука во Штип, меѓутоа секогаш обезбедуваме барем најмалку 10 пати годишно професори, најчесто од Соединетите Американски држави, од Германија, од Холандија и од околината да дојдат и да одржат едукативни или промотивни предавања за студентите. Едноставно цело време сме во тренд да можеме на студентите да им дадеме знаење и да можеме да ги упатиме да се фокусираат на тоа што е навистина во тренд во моментот во медицинските науки. Кои се можностите за тие да поминат одреден семестар, да речам, во странство? Имате добра соработка, знам, со институции во надвор од Македонија? Така. Значи, досега во преку програмите на Erasmus Plus најмалку 100 студенти од факултетот или Erasmus програмата претходно се вклучени во тие размени на студенти во поминување на еден или два семестри на странски универзитети, а досега имаме одлична соработка со неколку универзитети од соседството, пред се Хрватска, можеме да споменеме, Бугарија, Грција,
Србија, меѓутоа тука ги имаме и голем број на универзитети и факултети со кои што соработуваме од Русија, од Холандија, од Германија, така да студентите го сакаат тоа, го препознаваат тоа и активно се вклучуваат во тие студентски размени. Споменав, ми знаеме дека факултетот, медицинскиот факултет има, речиси, најголем интерес. Зошто е тоа така според ваше мислење? Дали може би можностите за вработување кои што се нудат, интересот кај младите? Така. Атрактивни се секогаш медицинските науки, од секогаш било така. Секако дека еден од тие интереси е и можноста за брзо вработување. Меѓутоа, освен во Македонија, нашите дипломи се признаени и нострифицирани скоро секаде во Европската Унија, така да немаат проблем никаков нашите студенти, откако ќе дипломираат, да можат да се вработат и во некаде во Европската Унија. Знаете, Европа сега е едно големо село, каде што секој може да си го најде својот профил и секој може да си најде својата работна позиција таму каде што навистина ќе процени дека неговите вредности можат да се почитуваат. Денеска не гледам ништо страшно доколку се отиде одредено време на престој или на работа надвор од Македонија. Секако добро е да не имаме целосен екзодус на нашите студенти, меѓутоа тоа не е ништо страшно, тоа се современи текови во општеството и можам да кажам дека повеќе од 80% од нашите дипломирани студенти веќе се вработени. Така е. Оно што сакав да ве прашаме е праксата која што ја споменавте, токму утре доја професор од Америка кој што ќе држи практична презентација на студентите со некакви модели, како што разбрав. Да. Што е оно што од практична можност им се нуди на самиот факултет, лабораторији, тие помагала кои што ги имаат? Значи, од минатата година веќе ние имаме интерен, современ симулацијски центар, каде што малте не голем број од практичните вештини студентите можат прво да ги практикуваат на тие фантоми. Како што споменавте, имаме одлична соработка со голем број на универзитетски професори од Америка, кои што на секои 2 до 3 недели се тука и држат предавања или организираат воркшопови. Утре имаме двајца еминенти анестезиолози, кои што од својата област ќе држат практична обука со студентите. Секогаш сме тука за нив и секогаш ќе останеме тука за нив. Она што е дополнително интересно да се каже дека освен за обшта медицина, ние имаме и современи лаборатории, најсовремени во Македонија, неодамно отворени и за дентална медицина, а во тек е опремувањето на современи лаборатории и за фармацијата. Така да постепено овој универзитет за 2 до 3 години ќе има лаборатории што ќе ги покриваат малтене сите практични работи што можат во предиспитниот дел да се покриваат. Што значи тој стоматолошки центар за студентите, меѓутоа дали ќе биде отворен за општа популација? Во овој момент пред се е наменет за студентите, додека не добиеме здравствена дејност, тоа е најдобар начин како студентите на стоматологија да се стекнат со практични вештини. Пред да отидат на пациенти да работат, тие мораат да работат со фантоми, кои што сега ги имаме. Дополнително потребно е, откако ќе се регистрира здравствена дејност, да можат и да работат на реални пациенти, да се стекнат со вештини кои што ќе им овозможат на некој начин да се продадат на пазарот или да основаат свои стоматолошки ординации откако ќе завршат. Планираме и комерцијална употреба на тој центар, имаме веќе 10 современи столици, така да голем дел од тие дипломирани доктори ќе можат како подизведувачи да работат тука во нашиот центар. Планираме да биде тоа самоодржливо. Така, интересно е се споменат специализациите кои што се многу атрактивни, многу мина и прашање ние добиваме за тие специализации кои што вие ги одржувате, што е оно што треба да го знаат тука? Да, пред 2,5 години беше незамисливо да се помисли дека на нашиот факултет ќе има специализација, меѓутоа успеавме да се наметнеме заедно со своите партнери и успеавме да издействуваме повеќе од 100 специализации од областта на медицината, фармацијата и денталната медицина. И имаме сега во моментов околу 115 специализанти кои што ја обавуваат специализацијата на нашиот универзитет, а во тесна соработка со партнерските институции од здравствената дејност во Македонија. На некој начин
овозможуваме тоа што беше тесно грло во Македонија, да се добие специализација, да се добие и во центрите што се надвор од Скопје. Така, каде наоѓаат место студентите? Има ли барање од бизнес секторот, од приватните клиники? Контактираат ли со вас? Бараат ли можеби студенти, оние кои што се најдобри, да ги регрутираат уште како студенти? Да. Значи, постојано, особено приватните здравствени установи, постојано се во контакт, постојано имаме барање за, на некој начин, анимирање на студентите да ги посетат нивните болници. Меѓутоа, и тие здравствени установи преку своји наставници имаат скаути кои што цело време ги проценуваат, ги следат најдобрите студенти. Голем дел од најдобрите се веќе вработени во врвни здравствени установи во Македонија. Можеме да кажеме дека сме горди на тој кадар што сме го креирале кај нас. Интересен е податокот за вашиот факултет дека имате многу и странски студенти. На што се должи ова? Имаме најверојатно најголем број на странски студенти во Македонија, повеќе од 350 во моментов. Ги имаме и од Турција, и од Грција, и од Србија, и од Бугарија, и од Албанија. Имаме и од Германија неколку, веќе и од Словенија имавме. Годинава веќе имаме најава за нови да доаѓаат од Германија, меѓутоа имаме студенти кои што ни доаѓаат од Африка, од Нигерија и од Камерун. Имаме соодветни студиски програми кои што се на некој начин препознаени од студентите од странство, доволно им посветуваме внимание на нив, се со цел да можат да ги стекнат знаењата кои што ќе им бидат необходни за понатамошна примена на вештините со кои што ќе се стекнат тука во своите матични земји. Која е насоката на развој која што ја планирате како менеджмент на Факултетот за медицински науки? Оваа насока, ова дејност од науката, претпоставувам дека најбрзо се развива. Вие имавте и обиди, односно веќе држите предавање на далечина со професори од Харвард, колку што знам, кои што одржуваат предавање на далечина овде. Која е насоката во која што ќе се развивате? Long distance learning или учењето од далечина е современ тренд во науката, се применува скоро секогаш и секаде на современите универзитети. Многу често и кај нас тоа го применуваме, значи комплицирани операции во медицината се пренесуваат за нашите студенти тука, а се изведуваат некаде во Германија, во Америка или во болницата Филип II. Меѓутоа, она што е многу позначајно, ние планираме и веќе тоа го реализираме, најмалку да имаме по 10 предавачи секоја година од странство кои што ќе ги анимираат студентите, кои што ќе им кажуваат кои се трендовите во медицинските науки, кои се новитетите, кои се новите методи што се применуваат. Секако студентските размени се секогаш во прв план, мора еден студент кој што се запишал на медицински науки најмалку еден или два семестри, пожелно е да помине надвор, пожелно е да запознае нови култури, нови методи, меѓутоа тоа е секако одскочна даска за неговата понатамошна кариера. Ке створиш пријатели, ке створиш поле каде што ќе можеш да се соработуваш во иднина. Она што исто така го применуваме и ние уште од најраните години, вклучување на нашите студенти во проектите што веќе ги имаме, најчесто што се интернационални. Преку тие проекти до сега, преку еден од тие проекти имаме 50-тина интернационални стипендии за наши студенти, обезбедено, кои што работат во Македонија. Среќен сум што најдобрите студенти ги добиваат тие стипендии и тоа е мотивација за сите идни студенти да стигнат до тоа ниво, да се вклучат во научно-истражувачката работа, а ние, како што гледате, веќе два пати или три пати годишно организираме и конгреси, и симпозиуми и за вработените, ама и за студентите. Има ли некои значени научно-истражувачки проекти кои што се применливи и реални, кои што се дел од Факултетот за медицински науки, да, и може да ги стакнем? Па во моментов имаме неколку интернационални проекти кои што се тесно поврзани со физиологијата, со биохемијата, со биомедицината. Да речеме, имаме проекти кои што професорот Бошнаковски ги има, светски проекти донесено од областта на генетскиот инженеринг, професорката Рушковска има исто така неколку проекти од областта на биохемијата. Ние со нашата група имаме проекти кои што се тесно поврзани со физиологијата и биоелектрохемијата, синтетизираме нови витамини, синтетизираме нови антиоксиданти, ги применуваме тие нови антиоксиданти да видиме како действуваат на клетки кај канцерогени заболувања. Тоа е нешто што во Македонија беше
Незамисливо до пред неколку години. Сега заедно со нашите соработници од страна, сето тоа им го доближуваме на студентите. Мораме да го споменеме вториот и третиот циклус на студии. Има ли интерес таму? Кои се можностите кои што ги нуди вашиот факултет во овој дел? Да, на вториот циклус на студии имаме 11 студиски програми за специјалистички студии и една интернационална на англиски студиска програма за радиофармација, каде што имаме само интернационални студенти. А на третиот циклус на студии имаме веќе три акредитирани студиски програми по невронауки, биомедицина и дентална медицина, што се веќе во тек, на кои што имаме студенти, и една за обшта медицина, која што овие денови треба да се поднесе за акредитација. Интересот на втор циклус на студии е доста задоволителен, имаме 50 на студенти секоја година, а одличен е на трет циклус на студии, таму сме лимитирани, можеме да запишеме толку колку што имаме ментори. Веќе сите ментори се покриени, сега новите ментори доаѓаат на обшта медицина и очекуваме дека и во првата година таму ќе се покрие бројот на студенти предвидени. Декане, ви благодарам за разговорот и посакувам многу среќи и многу студенти. Фала многу, секое добро и на вас. Тоа беше се од разговорот со деканот на Факултетот за медицински науки професор доктор Рубин Голабовски. Ви благодарам на вниманието и пријатно.